Заврши електронската аукција за изградба на детската градинка во штипската населба Сењак. Иако се очекуваше, ниту една од фирмите кои учествувале на неа не ја симнала цената за изградба. Проценетата вредност на објектот по распишаниот тендер е 31,2 милиони без ДДВ, односно 36,8 милиони денари со вклучен данок на додадена вредност. Најниската од понудите била за 11,5 милиони денари без, односно 13,6 милиони денари со ДДВ, повисока од проценетата. Останатите три понуди биле за 30% повисоки од прворангираната понуда. Иако понуди за учество на аукцијата доставиле пет фирми, четири од нив добиле право да бидат потенцијални изведувачи, а една фирма била отфрлена поради формални нерегуларности, информираат од Центарот за развој на Источниот плански регион. Разликата во проценетата вредност на проектот и најниската понуда за изградба може да ја обезбеди општината, но откако ќе добие зелено светло од мнозинството советници. Затоа истата ќе биде ставена на дневен ред на следната седница на Советот на општината, закажана за 30 август. Инаку, за изградба на детската градинка во населбата Сењак, општина Штип обезбеди 20,9 милиони денари од сопствениот буџет, а останатите средства се обезбедени преку Бирото за рамномерен регионален развој.